некои одбор од професори избрани од нашиот драг министер Адеми, кој според законот ќе примаат плата колку 7 македонски просечни плати. Ќе го држат во рака целата Нема да има наставна програма без нивен благослов. Секој кој ќе полага државен испит во живо ќе биде митуван на интернет. Ако не почитуваат одредби од законот. Секој паѓање на испитот во вториот пат се плаќа. А неа сол за грчела и секој нареден пат по 500 евро. Знаете ли дека ќе важи за сите нас? Сегашни студенти. Каролинче тука дојде. Ако доцниме повеќе од една година со завршување на студиите, или ако сакаме да запишеме магистерски, знаете ли дека за законот во овој облик, како што ќе се гласа денеска, ниеден факултет не е веќе прашан? Знаете ли дека сите писма и повици кои ги испративме до надлежните до сега беа игнорирани? Сите, освен писмото до председателот. По средпата тој вели, ќе одлучил како државник. Почитуваме дека државниците го почитуваат уставот. За крај, знаевте ли дека ниту еднаш никој јавно не го оспори нашиот аргумент дека овој закон грубо го прекршува уставот на Република Македонија? Ако законот се донесе, еве уште утре можеме да ги распуштиме универзитетите. И диплома да добиваме од господинот Адеми лично, откако ќе ни постави 5 квиз прашања. Ги прашувам министерот и владата. Партиска книжка да си носиме на полагање на испитот или само на интервју за работа? Борбата на студентскиот пленум сакале или не доживеа трансформација. Видовме дека државниот испит покрена некои суштински прашања. Каква е таа влада која глува за 10.000 граѓани? Од кога е легитимно да се води така наречена јавна дебата, откако законот е ке плеќа влезен во собраниска процедура, во конкретниот случај, откако веќе беше завршено првото читање? Од каде му е на премиерот таква мог да свикува состанок во законодавниот дом кога ќе посака? Зошто народните представници дозволија некој друг да раководи со собранието? Дали е навистина толку недостижен сонот кој зборува за слободоумие и демократија? Ако се усвојат измените до дополнувањата на законот за високото образование, студентскиот пленум ќе продолжи борбата со користење на сите можни во институционални методи. Тоа право, зашто чувствуваме граѓанска одговорност да ја заштитиме слободната мисла. Авторитетите не смеат да бидат абсолютни и затоа ќе бойкотираме, ќе блокираме и ќе окупираме. Овој протест денес е символичен. Знаеме дека институциите пред кои стоиме се трули. Имаме само една порака. Универзитетот е наш и повторно ќе го преземеме. Дајте да продише граѓанскиот активизам. Има живот и надвор од партија. Дајте!